почитувани сограѓани, почитувани новоселци, денес дојдовме овде на оваа земја, кај што и вие самите знаете дека е благородна. Едноставно да ви посветиме малку повеќе внимание и од денес започнавме со изградба на парк, ново место под црквичката Свети Спас и може да кажеме во населбата Новосел. Поентата ни е, како и секаде друго, на други места, да не ги запостовуваме сите населби и овде да направиме место кое што жителите на овој регион ќе можат да дојдат, да се одморат, да ги користат и пичките што ги поставиме, разната урбана опрема. Овде е игралиштето, кога опомениме малку повеќе, што значи дека секој кошик ќе го искористиме да направиме едно убаво место за живење за граѓаните на општината. Значи, овде е предвидено да биде различно од другите места.